Кафе или чай? Јасот никога што така првим кафе да пијам, па после чајот. Последно нешто што си изготвил? Не сум изготвил, ја брат ми Панче готви он. Кока-кола или Фанта? Фанта, нема ти му кажа на бур. Последна песна што си слушнал? Српска. Навика што сакаш да ја одвикнеш? Да не му сметам на Джоко додека работи. Како би те опишале другарите со еден збор? Коли од цело југо? Без што не можеш да живееш? Не те разбрав. Омилено јадење? Јас сакам да јадам чварки, исто така омилено јадење ми е пача. И пача можам без леп, без леп. Ајвар или тапче грапче? Тапче грапче ради гасоли. Пјудипа или Джейк Пол? Не знам кој е Джейк Пол. Убиваш некој. Кој ги обикнеш да го сокриете телото? Джоко. Джоко, каква глупата има, немаш представа. Има и Ашо. Претежно со Ашо откупаме. Дупката е... На кој му се јави последен? На кондензатор. Со кого би се менувал на еден ден? Со брат ми Панче. Неостварена желба? Пробувам да ги остварам. Како дете сонуваше да станеш што? Ютубер.